Изминатиот викенд беа одиграни натпреварите од седмото коло од плеј-аутот и плеј-офот од Првата ракометна лига на Македонија. Во плеј-аутот дербито на колото се играше во Штип, каде Текстилец и Овче Поле ремизираа играјќи 27-27, со што ги поделија бодовите. Филип Џинис беше најдобар кај Текстилец со девет гола, а па кај гостинот се истакна Стојан Черистов со осум погодоци. Астерон го декласираше Преспа Вардар со 40-36 на домашен терен, а пак Партизан го доби Кичево со 28-26. Во ова коло слободна беше екипата на Борец од Велес. Во плеј-офот Радовиш запиша најубедлива победа, откако со 22, 32 или 10 разлика славеше надшампион во гости. Двајцата тренери Александар Долуров и Спасе Георгиев го вратија Радовиш одново во игра за второто место и баражот за влез во Суперлигата. Најдобар кај шампион со седум погодоци беше Стефан Огненовски, додека пак кај Радовиш најдобар беше Зоран Стојановски со девет погодоци. Седум имаше штипјанецот Васе Петров, а пак пет гола постигна Костадин Георгиев. Македонија Ѓорче Петров дома загуби од Младост од Богданци со резултат од 28-31. Лидерот и фаворит Бесинов со 26-23 го доби Дуилот со Ехона, а пак